Денеска православната црква ги празнува светиот пророк Еремија и преподобниот Пафнутий Боровски. Светиот пророк Еремија роден е 600 години пред Христа во селото Анатота, недалеку од Ерусалим. Почнал да пророкува во својата 15-та година во времето на царот Јосија. Му пророкувал покаяние на царот, на големците, на лажните пророци и на свештеници. И во времето на тој цар Јосија одвај го спасил својот живот од убиствената рака на огорчените големци. На царот Јоаким му прорекол дека на неговиот погреб ќе биде како погреб на магаре, тоест ќе биде исфрлен мртов надвор од Ерусалим и телото долго ќе му се влече по земјата без погреб. Поради тоа Еремија бил фрлен во самица. Не можејќи да пишува во самицата, Еремија го повикал варуха кој застанал кај прозорчето од самицата, а тој му диктирал. Кога на царот му било прочитано ова пророштво, гневниот цар ја дофатил хартијата и ја фрлил во оган. Промислата Божја го спасила Еремија од самицата, а врз Јоаким се исполнило словото пророчко. На царот Јехонија му прорекол дека ќе биде одведен во Вавилон со целото свое семејство и дека таму ќе умре, што наскоро и се случило. Под царот Седекија, Еремија си ставил јарем на вратот и шетал низ Ерусалим, пророкувајќи го падот на Ерусалим и робството под јаремот на вавилонците. Им пишувал на еврејските робови во Вавилон да се надеваат на повраток во Ерусалим, бидејќи ќе останат во Вавилон 70 години, што и се случило. Во долината Тотев, под Ерусалим, каде што евреите им ги принесувале децата на жртва на идолите, Еремија зел големо тенџере во рацете и го скршил пред народот, пророкувајќи го скорото сокрушение на јудејското царство. Наскоро вавилонците го зазеле Ерусалим, царот Седекија го убиле, градот го ограбиле и го разориле, а огромен број евреи исекле во долината Тотев, на местото каде што децата биле клани на жртва на идолите и каде што пророкот го скршил големото тенџере. Еремија со левитите го зел кивотот од храмот и го однел на ридот Нават, каде што Мојсей умрел и тука го скрил во една пештера. Огнот од храмот пак го скрил во еден длабок бунар. Бил приморан од некои евреи да оди со нив во Египет, каде поживеал 4 години. И тогаш од своите сонародници бил убиен со камења. На египтјаните им го прорекол сокрушението на нивните идоли и доаѓањето во Египет на Светата Дева со младенецот. Постои предание дека самиот цар Александар Македонски го посетил гробот на пророкот Еремија. По наредба на царот Александар, телото на Еремија е пренесено и погребано во Александрија. Египтјаните безмалку го обожувале светиот Еремија, затоа го погребале како крал. Го сметале за чудотворец и по неговата смрт. Правот од неговиот гроб го земале како лек против гризнување од змија. И ден денес христијаните го повикуваат пророкот Еремија во молитвите против змии. Спаси
Преподобниот Пафнутий Боровски, сине на татарски големец кој подоцна ја примил христијанската вера. Во својата 20-та година, светиот Пафнутий се замонашил и проживеал во манастирот до својата 94-та година, кога се упокоил во Господа. Бил девственик и подвижник, поради што и голем чудотворец и прозорливец. Завршил во 1478 година. Достойно est